Со затоплувањето на времето и почестиот престој на отворено и во природа, се зголемува и бројот на пожари, информираат од Територијалната противпожарна единица. Минатиот месец имале 29 интервенции, од кои повеќето биле пожари на отворено. Во овој период на времето, ние имаме зголемување, ние како Територијална противпожарна единица Тетово, значи, имаме зголемување на пријава на појави на пожар. Од тие пожари што ни пријавуваат, понајвише ни пријавуваат на отворен простор. Можем да ви кажам дека само за месец април сме имале 29 интервенции, од кои 29 интервенции, значи, 12 биле на отворен простор. Две, три интервенции сме имале у појавување на пожари, опожарени ПМВ, значи патнички моторни возила, две-три објекта, значи куќи, кај што за жал и можем да констатирам дека голема материјална штета, но нашата работа е тоа што мораме да интервенираме и да бидеме успешни при нашите интервенции. Претстојниот летен период при престојот во природа честа појава и влегување на змија или друг вид животно во возило. Ваква интервенција тетовските пожарникари имале пред два дена. Апелираат при вакви случаеви граѓаните да внимаваат и да повикаат помош. Имавме еден пример сега пред два дена, значи, кај што граѓанин од Тетово ни пријави дека му влегла змија у кола, значи у моторно возило, патничко моторно возило. Од наша страна отидено е и на професионален начин, можем да речем, извадена е таа змија. Значи, што е поентата тука? Нашите граѓани да ги слушат нашите совети, нашите апели, бидејќи за нив ќе биде подобро, но и за нас, и за природата. Понајвише овдека сакам да кажем, на отворен простор да бидат многу претпазливи, бидејќи пожарот многу брзо се шири, знаејќи ја нашето место овдека како е, значи, пожарите многу брзо се шират, доаѓа и до некоја поголема катастрофа. Пожарите на отворено во природа лесно можат да излезат од контрола и да се прошират, затоа се и постојани апелите до граѓаните да бидат одговорни.